Две жени малтретирани од мажи во Берово, едниот имал и привремена мерка од суд. На 9 мај во 22 часот и 45 минути во Берово, полициски службеници од полициската станица Берово го лишија од слобода ДК, 47 годишен, од Беровско, постапувајќи по претходна пријава дека не ја почитувал привремената мерка за заштита од семејно насилство изречена од Основниот суд Берово и ја вознемирувал, навредувал и малтретирал неговата сопруга. По целосно документирање на случајот, против него ќе биде поднесена соодветна пријава. Еден ден покасно, на 10 мај во 19 часот и 15 минути во полициската станица Берово, 56 годишна жена од Берово пријавила дека одреден период лицето МУ од Берово ја вознемирува и упатува закани. Се превземаат мерки за расчистување и на овој случај.